Ова е веќе второ издание вонредно на Митови факти во кои се опитуваме да дознаеме што тоа ни се случи на сите нас по онаа катастрофална трагедија во Кочањево кој животот го загубија 59 лица, а огромен број се потешко или полесно повредени. Минатиот пат разговаравме за причините, а сега ќе разговараме за последиците. Затоа тука со мене во студиото се две млади дами, Аника Ралева и Анастасија Митревска. Двете сте студентки и двете членувате во неформалната иницијатива Кој е следен. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Сакаме да ви се заблагодариме што не поканивте, што ни давате платформа да го изразиме нашите барања, нашиот гнев, им давате платформа на младите кои што до сега ја немале, да излезат и да зборуваат. Така да, од све срце ви благодарам. Благодарам и што дојдовте. Не е лесно, нели, во овие услови да се, да се менува системот. Ајде да почнеме од Аника, бидејќи некако прва ја најавивме. Што е тоа Кој е следен? Кој е следен е граѓанска иницијатива, формирана прилично спонтано. Јас сум еден од релативно нов член. Кој е следен мене ми дозволува да седам со 40 на млади луѓе кои што активно пробуваат да направат подобра иднина за сите во Македонија. Значи е неформално движење, ние немаме некој специфичен тип на работа, еден човек, еден глас, многу демократски ни се случуваат состануците. Добро. Анастасија, нешто се додаде Кој е следен? Твоето видување? Моето видување е дека во Кој е следен луѓето се доста инспиративни, значи се жртвуваат своето време, својот живот едноставно се посветуваат на создавање подобро место за живење тука. И едноставно сме хоризонтална структура, немаме лидери и сите сме еднакви. Да, и доста се поддржуваме меѓусебно. Тоа неформалното лидерство е премногу анархично. Функционира ли тоа во пракса? Еве, Анастасија. За нас конкретно функционира демократијата. Ние Нема, добро се има. Посреден тип на преку делегати, преку. Вие сите членови имате еднаков удел во решавањето во носењето на одлуки и така натаму. Да. Значи претходно зашто и да се работи, конкретно една работна група работи на истото, но после тоа сработено се гласа од сите членови во иницијативата, бидејќи секој од нас го представува кој е следен. Не може да се изнесе некој став како на пример на група експерти, да, се експерти, но сепак треба да се слушне гласот и на останатите членови од иницијативата. Кога е формирана оваа иницијатива? Тоа може подобро да го одговори. Јас сум од самиот почеток на формирањето на иницијативата, и сега датум беше на првиот собир за оддавање почит на Фросина пред Силбо. Девојчето што загина на партизанско Да, само јас сум со датуми. Добро, не, тоа може да се провери. Да, ама одма после тој собир. Значи тоа беше така спонтано. Скроз многу спонтано. На улица се формира. Да, буквално. Тука започна и протестен марш, што се одлучи да започне во тој момент. И непосредно после тоа рековме, луѓе, треба нешто да се направи, не може да останеме само на овој собир и да потегнеме, да видиме кои се нашите сили како граѓани, независни, да направиме некои промени во политиката, во системот. Само ли на трагедии реагирате? Значи прво беше сообраќајка, сега или сепак имате некакви предлози за системот како да се менува? Активно работиме на тоа. Сметаме дека мора да се дадат конкретни решенија за како системот да се промени, меѓутоа во овој момент дури не сме ние криви што реагираме само на трагедии, мислам премногу ги има. Премногу ги има, секој ден ги има, нема
битна трагедија која што ни се случува. Сметаме дека првично мора да реагираме за трагедиите, за да стигне нашиот глас до правниот систем, во кој што по сите анкети народот не му верува. Правниот и правосудниот систем има најмалку доверба. Тоа е веќе со години. Вашата генерација некако прва доаѓа на да кажеме, ја не се сеќавам кога претходно, јас сум 77 роден, кога претходно имала оваква некоја генерација која вели ај стоп на системот, сакаме нешто да промениме. Може нешто повеќе за тоа да ни кажете? Мене е многу интересно тоа кога млади луѓе се самоорганизираат. Искрено, јас за ова имам еден одговор, тоа тргнувам од дома. Например, јас гледам како моите родители функционирале во нивната младост и многу често го добивам од мајка ми реплика ми вика, демек пази до кај одиш, например ако се бунам на професор, мојката му е во раката ми вика. Јас секогаш на тоа викам не. Сега и тука кога одиме против институционалното неработење, ние викаме не, има да работите. И едноставно сметаме дека не треба да чутиме, како што изминатите генерации тоа го направиле, и јас искрено го сметам како грешка. Треба да сме погласни. Да, тоа е мој личен момент зашто јас тргнувам и зашто се борам за неправдите. Така ли? Јас би се надоврзала на тоа, затоа што сум студент на политички науки. Јас навистина сакам тоа да го работам. Во политиката има многу мал број вклучени млади. Надвор од политичките партии, кога зборуваме за каде се младите во системот и кој одлучува за нас, мене тоа ми смета. Затоа што еве веќе имам 21 година, треба да завршам факултет и треба да почнам да работам. А мене никој не ме прашал како сакам да изгледа моето работно место, мојата држава, безбедноста како се усеќам јас. Мислам, тие моменти многу ми пречат и сметам дека треба да ја реоформиме политиката, треба да ја вратиме да биде пак на народот. Значи, кај нас политизирање... Кога тоа била на народот? Па видете, во Македонија не било никогаш. Не, мислам, имавме ни една социјалистичка власт која, добро, делуваше сега вие не се сеќавате, многу сте млади, која делуваше по-народно, ама тоа беше окарактеризирано како нешто назадно, нешто, тоа, комунисти, онај сак идеме, ние слобода, нешто демократија, и никогаш не било овие 30 години народна. Не сме имале некоја власт која го ја директно репрезентира волјата на народот, него тоа секој коалиции, па интереси, па ово и она, мислам. Како вие тоа го замислувате да биде тоа народна, волјата на народот се почитува? Да не се гине по улици, да се направи по-безбедно да биде? Безбедноста е, мислам, број 1. Не можеме ние да се плашиме да излизаме од дома. Стигнати сме до момент каде што буквално ни е страв да излизаме од дома. Зборувам за сите. Зборувам и за младите, зборувам и за постарите генерации. Мислам, страв ни е да одиме на доктор. Боле ќе седам дома болен, него додам на доктор. Тоа не смее да биде така. Буквално не смее да биде така. Тие механизми со кои што се формира една држава мора да функционираат. Од тој аспект сметам дека треба да се врати политиката на народот. Значи, механизмите кои што еве ние ве гласавме, вие имате 4 години, треба да работите актуелно со ситуацијата. Значи, во овој момент безбедност во државата нема. Од ниту еден аспект, значи ниту во здравството, ниту во сообраќајот, ниту во училиштата. Тој момент мора да се промени. За да можам јас да седам тука со вас и да разговарам за проблемите, да не ми е страв, дека ќе имам некакви репрекусии утре. Па заради ви е страв? Не од тој момент да ми е страв, меѓутоа движењето кое е следен, од кога е започнато, има многу негативни коментари спрема него. Значи, ние сме граѓанска иницијатива на млади. Сакате да менувате систем, па нормално дека системот ќе се брани сега. Во ред, тука е проблемот, да. Системот се брани, да. Мислам, мора да се очекува таква реакција од системот. А системот е многу поише од една политичка партија која е на власт. Апсолутно. Вкоренет.
И како што би променили вие во системот? Тај за прашање за двете, ма да одмориме малце Аника. Искрено, кога размислувам за промена на системот, размислувам во промени во образованието, затоа што го сметам како еден корен на сет на целата промена. Сметам дека конкретно во образованието треба да работат луѓе кои не се поврзани партиски никако, туку едноставно експерти. И Како тоа? да, звучи невозможно, ама тоа е во мојот идеален свет. И искрено мислам дека и јас како само студент можам да предонесам во програмите. Јас често се случува да ги читам учебниците на сестра ми, што тоа е петто одделение. И онака читам, сакам, кажам, не знам, речам се целите учебници. Буквално ништо не ги учат. Не ги учат на таа пракса. Не учат каде можат тоа истото да го применат. Учат само дефиниции, што е супстанца, што е смеса и ако ја прашам што е хетерогена смеса, таја што може да се види со голо око ми вика. И едноставно гледам дека има многу пропусти, а за кои може ние да ги промениме. Или ако веќе одат политичките партии, нека одат луѓе што уствари знаат тоа да го работат. Например, не може да не се укини филозофија, логика, етика. Тие се темелот на Зарем сака да ги укинат? Па, јас слушнав нешто такво, не сум сигурна до каде е таа постапка, ама сметам дека тоа е тотална грешка. Дека тоа се темелот на нашето човештво, не може да функционираме без тие, не може да функционираме без критичко размислување. Често од проблемите што ги имаме се од причина што младите, а и претходни генерации не го развиле тоа критичко размислување. Истото прашање. Дали ќе се надоврзам како го гледам. Јас пак ќе се навратам на безбедност. Мене ми е Значи има образование и безбедност. Да. Мене ми е многу битна таа тема, безбедност, затоа што мислам имам и приватни причини зошто, меѓутоа вака на ниво на Македонија мора да се воспостави систем каде што, мислам, еве јас сум студент на политички науки, ние учевме веќе што е промената политика, има еден циклус кој што буквално ти кажува ти како треба да направиш еден закон. Кај нас прекинуваат на пола. Што значи сега кажи ми ја постапка? Еве, постапката е детектираме проблем. Тука има проблем, треба да направиме нов закон за тој проблем. Седнуваат експертите, го пишуваат тој закон. Тој закон влегува, се гласа, не е битно, еве во оваа хипотеза се гласа и се усвојува. Мора да има евалуација на тој закон. Значи, дали ние тоа што го направивме е добро и дали функционира. Значи, не само затоа што сме го изгласали, законот влегол во некој законник таму што кутките адвокати ќе треба да ги учат секој ден нови, тоа не ни помага никако на нас. По 100 закони на ден гласаме. И тука има проблем, многу закони кои се неприменливи, тие постојат, ама не се применуваат во пракса. Да. Тоа го разбирам. За образованието пак, пошто имам две деца во основно деление, често нели има она као таа испрашање нешто, нели утре писмена тест она. И можам да видам во каква лоша состојба се учебниците и тие наставни материјали. Кој пример да го земеме? Имаме наш собствен домашен пример кој треба да го вратиме или нешто повторно од странство да изопшува све од странство, нешто некои Кембриџи беа, некои такви за трети земји. Да, ја мислам дека тука има некоја позадина со воведувањето на Кембриџ и со уназидувањето на младината. Не знам, може се теорија на заговор, знаете, дека силија водат и сакаат да излезат луѓе без критичко размислување, да излегуваат млади што не знаат што сакаат и да не знаат да се пронајдат во општеството. Можеби некој има таква цел, искрено. И сега, ние, сметам, кога бев основно, мислам дека имав наша литература, наши учебници, литература, наши автори. Тоа си беше наша, да. Да. И мислам дека беше подобра. Сега од прилика што се сеќавам ја што сум учела и тоа што гледам сестра ми, например, што е основно, сметам дека подобро да се вратат тие отколку да учиме од ова ново. Да. Ако веќе немаме ново, а може би, секако може ние да направиме ново. Ние
имаме стварно огромен потенцијал, дури и во младите, дури и во постарите генерации. Огромен потенцијал имаме за да извадиме ненормално добри литература во смисла за учебници, за романи пишување, за драми, значи до бескрај можам да зборувам за овие теми. А безбедноста како ќе ја вратиме? Со доверба во институциите, со Видете, поише полиција, со довербата е Војска. веќе изгубена во системот. Барам еве ќе зборувам лично од моја страна. За мене треба да се направи комплетно реструктурирање на јавната администрација. Што значи тоа? Тоа не го кажуваме само ние како млади, него јас работев на извештајот од Европската комисија кој што доаѓа секоја година. Значи, кога ќе го прочитате тој, они точно ни кажуваат каде се проблемите во системот, така наречен систем, односно за мене е многу битно да се направи некоја реструктурирање на јавната администрација, каде што ќе вработиме луѓе кои што заслужиле да бидат таму. Значи, Тоа партиското не се случило никога. Ајде, мора да се продолжи, случи. извини. За мене Извини, тоа е број 1 за да можат институциите да почнат вистински да функционираат. Значи, они сега функционираат, меѓутоа што произлегува од тоа, можеме сите јавно да видиме што произлегува од тоа. Трагедија по трагедија. Многу голем број на луѓе изгубивме. Ама трагедии случуваат и во Европска унија, сега да не Во ред, бараме. во ред, Во меѓутоа- Италија падна мост, во Лондон се запали зграда, едно чудо луѓе изгореа сега. Не е дека немало и таму. Да, Тоа не го точно, негираме. да. И Па таму не го има негирам. системски пропусти. Сега Има да секако. Не, да, сега Европската комисија. И како сега ќе ја вратиме до вербата? Тешко. Зато довербата нема утре да ја вратиме под никој случај. Значи, треба сериозно да се работи на тие пропусти, кои што за жал ги имаме многу. Значи, јас не сум експерт, можам да кажам да ги потенцирам точните точки каде Апсолутно. и како. Пак имам 21 година, меѓутоа Апсолутно. го Не гледам мислам така. проблемот. Да, одлично. Власта, значи институциите, од кога се случи оваа несреќа во Кочани, значи не знам, уапси неколку десетици луѓе, направи истрага комплетна, некомплетна, сега не се разбирам точно, но беа многу ажурни беа нели во тој дел. Исто така направи една обемна инспекција по други објекти во Македонија, по разни места, влегови училиштата, влегови во зградите, па констатирано е дека нема ни хидранти, не работат нигде и така натака. Значи оваа страшна трагедија сепак предизвика едно будење на властите. Дали вие го чувствувате тоа? Дали е доволно, можеби? Не, за доволно Не би рекла дека е доволно, но сепак се почувствува таа ажурност, што ја кажувате. Да, често добиваме прашање како зошто излегувате на протест, еве почнаа да работат. Не, да се истера до крај. И сметаме дека има уште многу други заскриени сегменти кои ние не ги гледаме, за кои тие треба да се изјаснат, за кои тие се одговорни. Покрај опсувањето на не знам колку лица. Кои не знаеме ни дали се виновни тоа. Точно. Да, судскијата постапка треба да го докаже. Што све друго треба да се направи од страна на властите? Па, ние Да се имаме... превенира, за да Ние нема имаме- виднина вакво нешто. Немаме конкретни барања. Барањата ги поделивме на два корпуси, односно... Може да ги кажеме барањата јавно. Односно, првиот корпус е за одговорност. Ние бараме целосно да се изјави да се изјави документацијата на работењето на клубот Пулс од неговото отварање до несреќата. Од сите надлежни институции. Зошто Тоа го значи бараме? дали имало пријави, дали имало забрани некакви, па Да. непочитувани биле тоа, така? Да. Затоа што сметаме дека можеби ние не сакаме да навлеземе во истрагата и не сакаме да бараме документи кои што се од скриен карактер. Меѓутоа, во моментот кога ќе можат тие да се донесат јавно, да ги види народот, ние сметаме дека е многу битно, затоа што од другиот аспект еве излегува некои лиценци, некои документи кои што ни рекоа не може да ги барате затоа што се во тајна постапка,
ама овие други ве можете и сега мислам јас сум крајно збуната кои документи смееме да ги бараме, а кои не. Затоа секоја институција нека излезе и нека каже овој документ ние не смееме да ви го издадеме додека трае кривичната постапка. Добро, так се постапките сега. Значи, кога додека трае истрагата, не се објавуваат нели тие работи, но кога ќе започне судењето, тие сами по себе стануваат јавни, веројатно тогаш и ќе можеме да добиме. Кои други барања ги имате? Или тоа е барањето? Овие се барањата за одговорност, можам да ги презентирам барањата за безбедност и превенција, затоа што ние сакаме да превенираме, не да лечиме. Конкретно јас прво би почнала од моментот како тие барања се направени, бидејќи ние само седнавме и еве сега бараме, туку на тие барања седна да работат експерти, луѓе кои се занимаваат со урбанизам, со градежништво, архитекти и ги оформија тие барања. Сега исто така тие има увидено пропусти и нерегуларности во ноќниот клуб Пулс во Кочани. Едно од нив е тие ППЗ мерки за противпожарна заштита не се ни имплементирани воопшто. Тука има инспекторат кој одговара, значи инспекторатот за градежништво и урбанизам, исто така инспекторатот на дирекција за заштита и спасување. Исто така се забележани неисполнување на условите од правилникот на Министерство за економија. Тука државен пазарен инспекторат одговорен и исто така секој објект без разлика која е неговата намена, мислам во зависност од неговата намена и неговиот капацитет, површина и сите тие карактеристики се здобива со соодветни ППЗ мерки. И тој објект има одредена намена. Сега, овој објект во Кочани, значи Пулс, немало како да биде ноќен клуб. Тука е еден од проблемите. Тоа шарник личи тоа. Да. И сега на овие работи што ги кажав, на овие пропусти, нашите експерти ги имаат следниве барања, значи да се направи инспекторат, каде сите тие инспекторати ќе доставуваат извештаи кои јавноста, стручната јавност можат да ги увидат ако увидат некој проблем, некоја нерегуларност, да алармираат, да ургираат, да се среди истото. Понатаму да се воведе нов сервис, како 112 што го имаме, ако некој од граѓаните примети нешто, да може да контактира, бидејќи Која што да примети? Некоја, например, влегуваме небезбеден, дека се чувствуваш небезбеден во некој простор, да приметиш нема ПП апарати, еден излез е огромен простор е, пример кабли од озгора капи, како такви моменти, тие треба да се пријават во инспекција. Сега проблемот тука е што граѓаните не знаат каде да пријават. Ние имаме стварно многу инспекторати, ама не знаеме кој за што е. Па да, кој е надлежен, па не знам, мене тоа малце нејасно. На сите ни е нејасно. Инспекторат е. На сите, да. Може треба да има еден број за сите. Да, ние тоа го предлагаме. Нека има еден број, па да го Паме. контактираме него, после тоа кај треба, нека не убадат. Исто така има проблем со дефицит на инспектори и во инспекторатот за градежништво и урбанизам има само 5 инспектори вработено. Сега, тоа нас не треба да не биде оправдување дека и нема вработени, па нема кој да ја заврши работата. Туку не, напротив, да земеме, да го поправиме истото, нека има вработени, нека си ја работат работата. Понатаму, го спомнав образованието и тука се спомнува како многу битен дел и треба да ги учиме децата како треба да се заштитат во одредени простори, јавни, приватни, небитно, безбедност, исто така и во сообраќај. Понатаму имаме и барања за во сообраќајот конкретно, значи исто работеа експерти да се направат успорници на одредени места, светлосна сигнализација, да има подигнати пешачки премини. Исто така сведоци сме на узурпирани тротоари, значи одиш кола, одиш континер. Тоа треба да се промени со подигнати граничници на тротоарите. И паркинг места се направат, не е да, било и тоа е многу лошо, Повеќе гаражи да има. Да. И свесни сме дека ние и тие луѓе не знаат кај да ги паркираат повеќе колите. Значи јас живеам во таква населба тука. Ама тоа е друг проблем исто така што треба да се реши. Дополнително бараме одговорност соодветна за сите случаи кои што биле во минатото, односно
случајот со модуларната титовска болница, случајот со онкологија, случајот со Беса Транс и Дурма Транс. Тие случаеви ние сметаме дека не добиле праведна правда. Дополнително, комората на угостители мора да почне да функционира. Значи, незината единствена функција, ја нарекла единствена, не сум најсигурна колку се ангажирани, меѓутоа функцијата на комората на угостители е буквално тоа, да пронаоѓа и да ги алармира клубовите, кафичите кои што имаат... Ама тоа зарем на комората работата. Па видете, нивната функција е да комуницира со угостителите и со инспекторите. Значи, тоа е двострана улица, би ја нарекла нивната, затоа што мора да има некој, во овој случај се они, затоа што они нонстоп постојано комуницираат и со едните и со другите, а дополнително нонстоп го трошат буџетот на владата. Значи, не може да се појавуваат само кога треба за нив, а некога им треба и на угостителите и на народот. А сега, значи, еве ги кажавме, ги објаснивте вие добро, вашите баре. А која е целта? Македонија да биде подобро место за живење, ако не се лажем. Тоа утопија е, возможно е, невозможно е. Имате некој пример, некоја друга земја како сакате да изгледа Македонија или чисто се почитува законот? Видете, ние сме млади, ние би било многу тажно да не веруваме дека Македонија може да стане подобро место за живот. Ние не верувавме, бевме млади па. Тоа е целата надеж тука. Ние сакаме да живееме во Македонија, ние сакаме да се живееме дома и да се збориме на македонски јазик. Ние сакаме да имаме фамилии во оваа држава, да инвестираме, да живееме во Македонија. Меѓутоа, во оваа Македонија јас не би живеела. Не би ја споредила со некоја друга држава, меѓутоа фактот е дека може да вадиме специфични примери од други држави како они ги решиле овие проблеми, затоа што пак ќе кажам, значи Македонија не е единствена во која што има корупција или има проблеми. Сега ние најлошите испаднавме. Не, меѓутоа мора да земаме примери од други земји кои што веќе ги решиле овие проблеми. Тоа не би навлагала јас, тоа би им го оставила на експертите. Јас само апелирам дека нешто мора да се смени. Сега, прашањето е, дали и ако има такво нешто, да ни кажете кој ги обезбедува вашите финансии или пак вие се само финансирате? Второто, само финансираме. Само финансирање. Значи добротворни прилози. Да. Нема некоја фондација, невладина организација кои сме навикнати да стојат за овие работи. Да, затоа се разбирливи тие сомножи, но не, кај нас е кој колку има, кој како може, и затоа што имаме и студенти и вработени лица. Нема одредено членарина или нешто такво. Кој како може во било кој момент може значи, да овие донира. протести што тие се само организирани, не ги финансираше никој. Тие се буквално организирани со 8.000 денари. Се нас 14, мислам. 14.000 денари имаме во моментот. Мислам... Потрошено до сега. Да. Да. Што е... Мислам, протестите ги организираме во... А не се само млади, него сте и штедливи, секоја чест. Ја тоа би го направил за... Скромни сме. 114.000 денари. Сега, ајде дајме шанса на Анастасија уште малку да... Можам да се навратам малку на барањата, бидејќи не успеав. Да. Исто така, во овие за безбедност во сообраќајот, имаме едно утописко барање, кое искрено премногу би сакало да се реализира, а тоа е во еден ден во месецот воопшто да нема автомобили во Скопје. Само замислете колку би било прекрасно тоа. А исто така да постојат зони каде нема воопшто да имаат пристап автомобили. Мислам дека такви постојат некои во Дебар мало, како што некој спомна, но не сум сигурна, бидејќи не сум од тука. Ама исто така може и такво нешто да имаме. Понатаму многу битно нешто е ако сите овие мерки што ги направив јас, треба некој да има што ќе следи дали ќе се имплементираат како и кога се до тоа. Сега тоа тело треба да е задача на собранието да состави едно такво тело кое би ги следело мерките, составено од експерти, составено од луѓе од академската заедница, од граѓани активисти, едноставно
И како што би кажала јас, луѓе кои ќе ја вратат контролата таму каде што припаѓа. Добро. Сега, значи, кажавме барањата, кажавме дека никој не ве финансира, дека за многу мали пари ова се го правите. И следното прашање е се обидува да ви се накачат или да ви накачат одредени политички партии. Како стоиме тука со политиката? Кој ќе каже или двете ќе зборите за ова? Ај почни, не знам од каде да го почнем овој проблем. Имаш таму луѓе од левица кои што видов ја на почетокот. Првичното видео што излезе, на кое што беше закачано логото на кое следен Дула, на Zoom call кој што не стои таму, тоа не бевме ние, ние не комуницираме ниту со србите, ниту со политичките Кој беа партии. тие што комуницира со такви слични дружинија од Србија кои гледаме дека нели протестираат веќе долго време и тоа не баш на начин како што вие протестирате. Искрено, јас од тие лица што се појавија на тоа видео, никој не ги познавам. Тие не беа од кој следен, а? Не, воопшто не сме ги сретнале, значи, во ниту една ситуација. Значи, ни на на Zoom протест, видеото ни немаше ни еден од кој следен. Никој, не Ние ги знам луѓето, ствари. Тој е еден на средина ми изгледа познат, не знам дали е во независно студентско тело, дали бил таму, ма никогаш се немам ни сретнато во живот. Само така како... Значи, тие беа веројатно некоја студентска организација. Да, во моментот се многу поделени студентите. Да, Има Секојаш независно и биле. студентско, има Но УСС, сега ова е- некои, мислам, јас сум студент, не можам да ги пофаќам. Они треба дефинитивно да се сплотат. се сплотат, да се мобилизираат без разлика дали ќе излезат Едните на... се власт, другите со опозиција, како ќе Не, се друг е сплотат. проблемот тука. Значи, настана проблемот против универзитетското студентско собрание. Јас сум била дел од студентското собрание, мислам универзитетското, сум од ФСС на факултет. Излегов сега, не можам повеќе да бидам дел, едноставно имам премногу обврски и си ја сакам да си ја имам во главата моја чиста слика што ја имав и претходно. Сега зошто одат против тоа тело? Значи, едноставно, ако јас секогаш го кажував Кој оди сега против тоа тело? Кој од овие? Имаше студенти кои се обединија непосредно после излегувањето на министерката на првиот собир на универзитет на Палатото на УКИМ. Да. И сега деме како може функционер да држи говор на таков собир? Добро, не јас не се согласувам со истото, иако сум дел од студентското собрание. Но не сметам дека... А немаше потреба од политички говори, тоа беше. Ја мислам. Дефинитивно Тоа немаше. беше ден Сите после сме против трагедијата, тоа. така. Но не треба да одиме против телото. Телото како тело има многу луѓе што работат таму исто како што работиме во кое следен, си го жртвуваат образованието, едноставно студиите за да се посветат и работат. Јас искрено сега сум благодарна што имам прилика да го кажам ова јавно, затоа што гледам дека е проблем. Нема што да се оди против универзитетското студентско собрание. Едноставно јас секогаш кажував, тоа тело е ако имаш донеси, ако немаш понеси. Таму луѓето работат така. И да, таму си има некоја хиерархија, но сепак си сите еднакви. Се почитува исто така некоја хоризонтална структура и покрај таа што има претседател и сето тоа, си функционираат на еден човек еден глас. Но сметам дека треба да се подразмислат, нека си се видат лично со претседатели, со луѓе делегати таму, нека си зборнат кои се проблемите. Само така може ние да одиме напред. А ако се делиме, тоа на властите му одговара. Цело време се водат по таа една мисла подели па владај. И затоа се случи ова сега, затоа се тие уплашени од обединувањето на народот. Таа излезеност. Затоа ова е страф од нивна страна. Јас го разбирам. Но сметам дека можат многу полесно да го препродат нештото и да не ги слушнат нашите барања, нека почнат да ги имплементираат. Можат да ни одговорат некако на било кој начин, не само... Имате ли врска со политичка партија или немате? Немаме никаква, дури не она ни поддршка, не ни треба нас поддршка, треба да си ја сработите работата за која сте платени. И тие имат мојкта, не можам јас. И тоа мене многу што ме нервира. Не може да ми изразуваш поддршка на барањата. Да, добро, но политичката борба е секогаш безпоштедна и партиите, без разлика дали се на власт или во опозиција, ќе се обидат на еден или друг начин да ви искористат или да ве пробуваме да се заплашат спасиме и колку така може понастрана да ги тргнеме. Да, сега исполнавме протестите. Првите два, мислам дека беа, тоа не беа протести, него беа собири, така? Да, ако не се лажам. И тоа беа прилично посетени.
за да дојдеме до сега во саботата да има помеѓу 7 и 15 луѓе. Тоа се може Така. бев престрог, сега бев престрог. Не, во саботата колку може бројка да кажеме, не знам да не Не, знам, спекулираме, ја ама спекулирам, не бев таму. искрено според мене, мислам според групата, ние сме многу задоволни од тој настан. Беше седење пред собрание, така. Да, беше доста продуктивно, имаше платформа каде што секој што чувствува да каже нешто поврзано со нашите проблеми тука, ја имаше таа платформа да го искаже тоа. Така да не мора воопшто да гледаме колку беше масовност тука. Едноставно да се види, да се слушне што тие луѓе кажаа, мислам, вие ги снимивте сите говори, може да се слушнат и јас сум многу задоволна од тој настан. Тој ден ненормално многу позитивна енергија чувствував. Значи само седев, аплаудирав, бев многу горда на луѓето што излегоа и што онака имаа храброст да го кажат тоа мислење, затоа што има многу уплашени како леле сега ако кажам јас да не ме посочат со прст, па и да те посочат. Треба да се слушни. Секој што има нешто да каже, секој што кажу, кажи го. Што е следно? Кој е следен? Сега што е следно? Имаш нешто да додадеш за ова? Да, извини. на сите студенти, на сите млади и на сите граѓани да се приклучуваат на ваквите настани. Народното собрание беше еден преубав настан на кој што народот ја доби шансата да зборува пред собрание. Нас не беше јасно дека бројката ќе биде намалена, односно ќе биде помала за разлика на протест. Протестите обично се случуваат навечер и е темно. И нема говори кои што ние, да ги наречам, ги бараме од вас, односно вашето мислење од народот, ние не го бараме на протести, да излезат да збори на говорница, додека пак Народното собрание беше буквална шанса да излезе било кој и да збори, меѓутоа беше преку ден на светло пред собранието. Значи луѓето има страв и само сакам да апелирам до младите дека ние не сме криви, ние не сносиме одговорност за ова што се случува. Ние само бараме промени. Сакам да им го посочам тоа дека ние не сме криви, ние се бориме за нашата иднина, за нашето подобро утре. Да. И што е следно? Ке има нови собиранки, протести, нешто подготвуваат или не смеа се каже? Не, се уште дискутираме на истото, така да Ке бидете креативни? Да, Сигурно. секако. Добро, да. Тогаш, кој беше собирањето на факултетот, нас не стигна покана да идеме, дека имало протести на факултетот и таму излезе еден дечко со мегафон и викаше неќеме новинари, аз не стигна покана да стигна. Значи, прво те викат, па после те бркат. Ти имаат врска со вас? Тие немаат никаква никаква врска со нас, тоа се некој независно студентско собрание. Би го искритикувала в моментот негов да излезе и да се скара буквално со вас, затоа што вие сте ни најголемата поддршка. Вие не пренесувате на јавноста, меѓутоа е млад, можеби ќе разбере. Ќе му простиме секако. Да. Се надевам дека ќе му простите, тие грешки ги правиме, мислам млади сме, така учиме. Пошто ни стигна покана, а потоа кога отиде нашата екипа таму беше нели бркана, мислам. Јас не знам, не бев таму, не е знам од многу кој настан некоректно. излезе тоа. Многу чудно е тоа, нели? Да. Сега, значи да очекуваме нешто, можеме така да кажеме, да очекуваме нешто во наредниот период од вас, ново. Секако, така да, ние не се стишуваме. Само треба да се договориме, како што кажавме, демократијата е спора. И правдата уште поспора. Да, зборувам се кај нас во структурата. Ајде сега да идеме со рековте, вие сте се формирале неформално, спонтано по тоа што се случи со девојчето Фрусина на Партизанска улица, кога таа несрекно го по една трагедија го загуби животот од една голема невнимателност, нели, на возачот. Сестрина Фрусина неодамна буквално се откаже од вас, нели, ве прозва дека вие сте сакале да ја злоупотребите смртта на нејзината сестра. Како гледате вие на тоа? Искрено, јас ја разберам, мислам, не сум имала таква загуба во животот, но можам да го разберам тој емоционален ролеркостер што го имаат тие што го чувствуваат. Затоа не би навлегувала, не би коментирала. Едноставно, секој има право да се изрази својата болка како што сака. Можеби тоа беше еден од начините како таа сакаше.
Единствено што може ние да си кажеме за нас, оформувањето на кој е следен, поводот беше случката со Фросина, но причините се многу други. Значи, безброј причини има за кои ние се собравме и сега еве макотрпно работиме. Нешто се дода околу. Не, тоа е. Добро. Сега, ако јас добро разбрав од разговорот, значи вие сте млади, спонтано собрани, Да. Неформално организирани, не во организација, туку во иницијатива која не е формално, како се вика тоа, заведена некаде, него вие сте иницијатива која е следен. Вие сакате Македонија да биде подобро место во животот. Многу. Примерно како бајка ми делува. Тоа е невозможно. Во моје време студентите најден што протестира единствен студентски протест беше кога не сака на своите сонародници од албанска националност да им дозвола да се образуваат на државен трошок. Да, тоа беше единствениот студентски протест во моје време, многу тажно, многу поразително за мојата генерација, значи тоа бе едни националисти кои штрекуваа со глад пред собранието. Веројатно штрекува, многумина од нив потоа стана и угледни министри, партијници и така натака. Вие, значи, не го правите тоа? Апсолутно. Ние сме баш за да се сплотиме, сите тука што живеат веќе во Македонија, ние не можеме да ги избркаме. Едноставно, ни тие не нашле место за живење каде се чувствуваат сигурни, се тоа, не дека тука се несигурни, не дека кога дошле нема што да ги бркаме, треба да се има соживот. Мислам, јас искрено немам никаква ништо против не било кој не знам албанци. Сега значи кога добро, немате ништо против, но немате ни политичка артикулација. И се ова доста ме потсетува на оние студентски протести во Србија. Значи имаме барање, имаме иницијатива, имаме масовност, но нема политичка артикулација, односно не поддржуваме политичка партија, а и самите не сакаме да формираме некаква изборна листа, нели ови и она. Те надам дека ова коректно го кажав и точно. Да. И како мислите ова да го направите вие без ајде да пушнеме само? Политичка артикулација тоа ние што го правиме. Значи политизирање и партизирање се две различни нешта. Политизираме, кога политизираме нешто, значи политизираме некоја тема која што влијае во политиката. Значи безбеден град, таков како што го замислуваме, е политика, затоа е политизирана таа тема. А партизирање е кога ги поддржуваш целите на една партија. Значи ние не партизираме, ние политизираме, ние сакаме по предуслов некоја политичка партија вашите барања ги вметне во својата програма. Дали вие се согласиле да ја поддржите? Во низината програма не, во не. Реалноста, во законите, во моментов сега, да, за тоа ги имаме ние тие вие ова барања. директно со власта ви имате намера да... Па видете, во собранието се сите пратеници. Може да го стават на дневен ред тоа? Апсолутно. Да. Да, значи немате намера да формирате политичка партија на млади, на студенти, на не. Уште тоа не е косо. Не знам, бидејќи знаете, па и по теорија е така, значи власта се менува на избори и се менува, односно системот, вие не менувате власт, нели, да бидеме прецизни, и се менува преку револуција. Револуција, нели, воопшто не е вооружена, се има и некои ненасилни, ама тоа е повеќе така. Да ние се шарено. водиме по еволуција. Демек нема се да рушиме претходно, ама малку да смениме, да подобриме. Видете, Ево интересно. Ние Да, одиме да. против системот, сите политички партии се во тој систем. Ние не одиме против власта моментално. Затоа што реалноста ја знаеме, ете, другите биле претходно, власта била и претходно на власт, значи ние го знаеме исходот да би ја смениле власта. Тоа нас не ни е цел. Да, не е решението тоа. Тоа не е решение. Значи ние сме против системот, а во системот влегуваат сите политички партии. Значи ние бараме нашите барања да бидат ние ги оформивме и им ги дадовме. Значи они се тие кои што треба да ги спроведат и да на крајот да направат евалуација, може и нашите барања не се идеалното решение. Меѓутоа со системот на евалуација отпосле ќе можеме да видиме и ние и они. Ви зборам за целиот Што ако систем. не ги прифатат ни едно од вашите партии, само делумно, вие ќе продолжите да протестирате? Да. Да. Јас лично, да.
Да. Да, продолжуваме. Тешка ни е борбата, искрено. И ви контактирала ли некој од власта до сега? Така, полуофицијално, неофицијално, не, игноранција. Да. И каков е односот? Вака јавен гледаме каков е. Како што го гледате? Буквално, кај нас, се што се случува во кој следење јавно, се е транспарентно. Буквално се. Нема нешто подзаскриено, мислам. Не, добра, ма Да. гледам, значи не сте имале некој да ви прати шарет, па е као, слушај, секи биде во ред, па ќе ве вработиме, па. Аха. Ќе Нека ставиме проба на искрено. листа. Само нека проба. Може би пробал некој, само вие не знаете. Па не знам, кај мене не пробал, еве можам да си кажам лично, ама изгледа и знае дека не треба. Не? Мислам дека тоа нема да се дрзне некој да го направи, затоа што јавно ќе го објавиме. А хипотетички ако ги прифатат сите барања, вие ќе се расформирате, ќе престанете да повикувате на протест? Не нови барања имам. А чеки, Ние сега сакаме- Не, Ние мислам сега Кои се ако ги- новите барања? Ако не, во смисла, А. ако ги се имплементират сите наши барања, тај Боже, пак ќе излезе нешто што уствари ни фали. Секој пат има нешто такво. Добра, имаме ние избори, Ама- нели, сега овој тип на демократија малку е нов за нас. Нели, на избори една политичка партија се ја представува својата програма, победува на тие избори и таа го има, нели, мнозинството на Да. гласачите, така, нели. И сега тоа не важи или па овие сега се опитувам да сватам, нели? Сепак сум ја малце повозрасен од вас, па вие полесно го сваќате. Значи, овие трагедии не учат дека и баш и не треба така да биде, дека треба нешто да се размислува. Точно, да, сега се уште не сме дојдени во некоја таква ситуација, ова е многу далеко, за да знам како би размислувала тогаш. Не, добро, сега. Да. Зборуваме Не, видете, хипотетички. Да, и хипотетички малку Да, ми е тешко да се абсолютно. замислам во таа ситуација како јас тогаш би размислувала. Иницијативата е нова. Ние сме ипак 40 луѓе кои што седиме на состаноци по 5 сати, меѓутоа не можеме да фатиме све и на крајот од денот не сме експерти во сите теми. Ова се првичните барања. Реалноста е дека не знаеме како би продолжиле понатаму, да би се барањата спровеле. Тоа во некој наредно ви видео би изненада. можеле да ви одговориме. Да. Добра, е тука некаде пред крај нешто, ако може да споделите со нас, нешто што е јавноста не го знае, поврзано за вашата организација, односно за плановите, за иднината, или се е ден за ден? Може да. Све ни е ден за ден. Јас, значи, искрено ќе ви кажам, со овие 40 луѓе кога ќе седнам, јас прво и основно се опуштам, значи го имам осетот дека смеам првен све што мислам да кажам, а втора една група на амбициозни 40 млади луѓе кои што вистински сакаат да променат нешто. Пак ќе кажам, демократијата е многу спор процес и ние сме одиме ден за ден. Значи, се уште не знаеме што ќе биде следно, меѓутоа активно работиме, активно седнуваме на состаноци, активно зборуваме, си слушуваме до крај. Мислам, мене ова искрено претходно ми се нема случајно да седнам у просторија со 40 луѓе кои што се толку амбициозни, толку ја сакаат државата и толку сакаат да допринесат, што сигурно ќе жртвуваат времето, здравјето, финансиите, затоа што си се финансираме сами. Така да би рекла да, ден Јас за ден. многу цврсто стојам на ова и не знаете колку сум среќна што уствари ги познавам тие луѓе што стојат позади ова. И да може некој да не запознае, да види колку ние уствари сме добронамерни. Сега вака звучи, не знам, смешно звучи вака да кажам, ама тоа е едноставно таа енергија тама која некој ја осети, нема назад. Добро, значи нема назад за кој е следен. Баш така. Ви посакувам успех во работата, ви посакувам многу памет, нели, многу. Вие сте млади, немат тоа што ви недостасува само искуство, а како гледам вие многу набрзо ќе го доживеете тоа искуство, бидејќи во оваа држава е најтешко да се протестира. Ви благодарам што бевте мои гостинки. Благодариме за поканата. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше ова второ вонредно издание на